Кога се појави на музичката сцена, првото што ми остави впечаток е зошто презимето го потпишува со две Н. Даниел Дан, гостин во нашето студио. Добро дојде. Здраво, добро ве најдов. Благодарам прво за поканата и за интересната најава. Зошто со две Н? Од секогаш сум се прашувала зошто се потпишуваш Даниел Дан Н. Претпоставувам дека поголем дел од јавноста знае дека всушност Дан не ми е моето вистинско презиме, Стојмановски се презимам всушност. Така. Дан е, ајде да речам, артистично презиме, односно презиме кое што требаше на некој начин да се одвојува од сите останати и да може да ме препознаат многу, многу полесно, да речам. Заради тоа што на почетокот кога се појавив како Стојмановски, многу, многумина го грешеа. Им беше предолго, дали е со Је, дали е со И или со В. Така. А Дан како ми остана како надмек, значи најблиските пријатели знаеа да ме осlovуваат како Дан. И речев дека Даниел Дан и звучи интересно и може да биде лесно препознатливо во она што го работам, или, значи, музичкиот шоу бизнис. Зошто две Н? Доколку ставиме на англиски како Дан само, најчесто ќе го читаат Ден, нели, при транскрипција. Така да затоа всушност има уште едно Н, а и во нашиот регион, да речеме, во Македонија, пак им е интересно заради тоа што е со две Н, па ете, често и луѓето даваат многу поголем акцент на тоа зошто е со две Н, па претпоставувам дека од таа страна им е полесно и да го запамтат. Ова некако му доаѓа како потеркот на светските музички звезди. Имаше ли ти конкретно некоја инспирација? Конкретна инспирација не, меѓутоа, уште од самите почетоци кога започнав со музика, интенциите беа да работам и музика за надвор од Македонија, основно за, ајде да речем, за тој светски пазар, односно да снимаме песни на англиски. И токму затоа, всушност, Даниел Дан како Дан или преференцата ја поставивме така, заради тоа што сметавме дека многу полесно луѓето ќе, ете, можеби ќе посакаат да го слушнат тоа што ние имаме да им го дадеме. И морам да ти кажам дека успеа во тоа. Благодарам. Значи, добро било. Она што ми е интересно за тебе е дека ќе се појавиш на музичката сцена, па ќе те нема. Па повторно ќе се појавиш, па ќе те нема. Но за тоа малку потоа, затоа што лани ја сними песната Sunshine со Марга Сол, дури годинава го видовме видеото. Ајде прво малку за песната. Со кого работеше на песната? Значи, песната е всушност авторско дело на Марга Сол. Да речем дека ете и нејзина беше конкретната идеја да гостувам на нејзината тема, бидејќи Марга Сол фичеринг Даниел Дан Sunshine. Марга е познат диџеј и продуцент. Ние се знаеме многу одамна, меѓутоа, ете, соработката, едноставно времето можеби не било токму сега, токму период да соработуваме. Минатата година стапивме во контакт и решивме дека, ете, Sunshine е можеби вистинскиот сингл со кој што би требало да на некој начин да ја означиме нашата првична соработка. Ја снимивме уште кон почетокот на летото. Чекавме некако спотот да успееме да го снимиме уште минатото лето, за да можеме заеднички да ја промовираме со спотот, меѓутоа плановите малку се изместија. Ако добро се сеќавате, минатата година и забраната за македонска музика малку ни го отежна патот во однос на промоција и на самата песна, а и на спотот. Без разлика што станува збор за тема на англиски, сепак станува збор за песна од македонски автори, така да забраната, мислам, важеше и токму и за вашата песна. И за оваа песна. И мислам дека затоа и некако се пролонгира работите, спотот го снимавме малку подоцна, значи негде месец октомври. И некако природно беше да чекаме да дојде лето, односно да имаме сонце, за да ја промовираме Sunshine, бидејќи некако во зима и не, мислам дека не одговараше периодот. Интересна музичка приказна, спакувана во супер видео, за кое што знам дека исто така имаш интересна приказна. Да, многу статисти, сите во комби и ајде во Преспа на снимање. Како беше тоа се? Првичната идеја беше да го работиме спотот со друга продукција, меѓутоа на крај некако плановите се променија и конкретната приказна, значи, ја снимивме со Exit B продукција, односно главен камерман и режисер беше Бошко Столиќ. Го снимавме во Преспа, снимавме со многу статисти, голем дел од нив беа наши пријатели, голем дел од нив исто така беа дел од модното студио Црнокрак. И едноставно направивме убава забава на крајбрежјето на Преспа, се снимаше на плажата на Галакси Бич. Мислам дека убаво си поминавме, на крај крајва тоа е она кое што го бара самата тема Sunshine, значи да биде едноставно една летна приказна забава. би искористил приликата да ја поздравам и Николина, која што всушност ја има главната улога во спотот. Ќе ја видат оние кои што сѐ уште немале можност да го погледнат спотот. Крајниот продукт, да речам, постпродукцијата и едитувањето ни припадна на мене и на Марга, значи ние седнавме да го сработиме тоа во однос на монтажата и едитувањето. И се надам дека ете крајниот продукт им се допаѓа и дека она што сакавме да го претставиме со самата композиција и со самата енергија, дека успеавме да го доловиме тоа. Ќе биде ли препеана темата на други јазици? Sunshine веќе има и македонска верзија, која што Кој ја направи македонската верзија на Исто, значи, авторско дело е на Марга, со тоа што комплетно поинаква тема има, значи Sunshine не е препеана на тој начин, меѓутоа „Мое сѐ“ е всушност насловот на македонската верзија. Песната е исто така пуштена во етер, односно ја има и на сите музички онлайн продавници каде што може да ја даунлодираат, односно да ја купат од музичките сајтови. А наскоро ќе биде всушност објавен и видео спотот и за македонската верзија, кој што всушност ќе биде истиот спот, но нели со поинаква позадина. Планирате некоја поголема промоција или ќе го промовирате на YouTube каналот како што најчесто? Всушност промоцијата се случи на, според мене, ако ќе ме извинат доколку постои такво нешто, меѓутоа сметам дека е единствената музичка емисија во Македонија која што се емитува на националниот сервис. И решивме дека тоа е можеби најсоодветниот начин да ја промовираме. Така и се случи промоцијата, всушност ја промовиравме токму во таа емисија. И мислам дека за овој период е тоа доволно, со оглед на тоа што ете некако можеби периодов повторно нашата естрада во Македонија се буди и работи, нели, на нови композиции, на нови работи. Така да ете, можеби наредниот проект ќе договориме да тоа биде нешто попомпезно, да речеме, и на многу поинаков начин промовирано. Ви имате во план со Марга Сол некои следни музички Да, апсолутно. дела да Значи, снимите? Минатата недела веќе излезе еден мини, да речам, албум, мини сингл на еден од артистите со кој што соработува Марга, односно нејзината Имсол продукција, каде што гостувам на една од траките. А во припрема се уште неколку песни кои што ќе ги работам заедно со Марга Сол. Всушност во најава е и цел албум, значи како заедничка соработка, во кој што ќе се наоѓа во тој стил на deep house, на хаус траки. И меѓутоа за тоа потоа, односно од септември ќе ги промовираме и новите песни. Значи, сакаш да кажеш дека од сега малце почесто ќе те гледаме на музичката сцена. Зошто тие осцилации? Ќе се појавиш, ќе пуштиш песна, па ќе те снема. Па Знаеш како, повторно луѓето претпоставувам дека го имаат тој впечаток, можеби заради тоа што, да, точно на почетокот кога се појавив, значи работев апсолутно со многу песни, значи со многу нови изданија, и тоа во еден онаков, да речем, хронолошки подолг период, каде што едноставно не застанував со создавање на нови песни. Конкретно 2012 некако престана мојата соработка со тогашниот автор, односно со Масевски. Почувствував дека ми треба малку пауза, малку одишка од некои работи, заради тоа што не бев, ајде да речем, конкретно задоволен од сите работи кои што се случувале и сите работи кои што сметав дека можам да ги понудам на музичката сцена, едноставно немав простор или немав доволно начин како тоа да го направам. И сметав дека не треба по секоја цена само да ме има, доколку не го направам она што јас сакам да го дадам од себе. Така да тој период кој што некако се пролонгира и испадна баш малку подолг, некако 4 години сигурно, значи, не бев активен. Минатата година ме имаше на фестивалските настапи како на Макрост и на Скопски фестивал со по една песна. Со тоа што, нели, тоа, мислам, сега не го гледам како некоја си голема активност, меѓутоа, ете, сепак бев присутен. Многу ми беше битно да се појавам на тие фестивали само заради тоа што ја сакам изведбата во живо. Од друга страна ме потекна и како автор да учествувам на тие фестивали, бидејќи сакав навистина своја композиција да слушнам како ќе звучи изведена во живо со ревиски оркестар. Така да и тоа беше целта, не беше целта дека ете, мене има долго време, па ајде да направам некоја песна, колку да бидам тука присутен. Напротив, имав што да кажам, што да дадам и сметав дека тоа е тој начин на кој што треба да се представам. А она што те излегува ново како студиски од мене, всушност последната соработка со Марга, Sunshine. И тоа е всушност стилот кој што планирам и претендирам да го негувам и во иднина, така да публиката или, да речеме, сите оние кои што се мои фанови, кои што го сакаат тоа кој што јас го правам, во иднина ќе може да очекуваат, значи, нешто во таа насока. Што е со спонзорствата? Се исплати ли денеска да се снимаат видеоспотови? Памтам на музичката сцена едно време се снимаа секојдневно добри спотови приближно на оние светските, па еден период немаше. Па нема, па. Колку се исплати да се снимаат спотови во Македонија и што е со спонзорствата? Значи, тоа е многу тешко прашање и апсолутно верувам во тоа дека, нели, секој труд на крајот се исплатува. Мислам, затоа и сите ние, нели, создаваме, затоа и не се откажуваме, односно сметаме дека еден ден сето тоа ќе имаме можност да ни се врати. За жал, влогот во овој бизнис, и оние кои што го работат тоа знаат дека навистина голем. Зборам, пред се се работи за голем тим на луѓе кои што треба тоа да го сработат, за да, нели, нештото изгледа квалитетно. Со самото тоа, јасно е и на сите дека цената едноставно е многу поголема, бидејќи сите тие луѓе заслужуваат хонорар за она кое што го прават, нели, за да делува се како што треба. Крајниот проблем, ајде да го наречеме, тоа што кај нас во Македонија многу малку имаме простор каде што можеме да настапиме, па дури и тие настапи, да речем, да финансиски ни одговараат, односно да ни овозможат во иднина да вложиме повторно во некој нов материјал. Тоа е според мене најголемиот проблем. Иначе, голем дел од моите колеги, мислам, свесни сме сите дека се големи ентузијасти, дека работат дури и оној пат кога немаат голем фидбек финансиски. Еве, токму сега е прашањето следно што сакав да ти го поставам, а ти веќе го начна, велиш им, многу малку настани има каде што ние можеме да настапиме и ставот на повеќето пејачи кај нас е дека кога се случуваат тие фестивали и поголеми настани, секогаш главните ѕвезди на тие вечери се од регионот. Дали од Србија, дали од Хрватска и многу поретко нашите музичари. Сметаш ли дека треба да биде малку поинаку? Апсолутно сметам дека треба да биде поинаку, но пак нешто е малку поинаква тема во која што и не знам дали се плаќаат големи пари за настап на некоја регионална ѕвезда, а нашите пејачи се најавени како поддршка на целата таа приказна. Ќе речам дека тоа е сепак на крајот до самосвесноста на организаторите и на оние кои што, ајде да речем, го организираат ивентот или настанот, што и да е, значи, на нивната перцепција за тоа што е квалитетно, за нивната перцепција за тоа што е уметност и за нивната перцепција за тоа што они сметаат дека е забава или нешто што би требало, не знам, нашата публика да ја забавува. Затоа велам дека тоа прашање ми е малку, не знам, можеби многу покомплексно и многу на подолга тема би разговарале на тоа, бидејќи на крајот на краиштата секој, нели, си има свој избор што сака да слуша и што е тоа што сака да ми го презентира. Она што фали, да речем, ако можам така да се изразам, во нашата сфера е можеби многу поголема медиумска поддршка. Сега, значи, еве, повторно се создаваат, значи, нови медиуми, се обидуваме, нели, да има нови проекти, нови телевизиски проекти, меѓутоа свесни сме дека изминативе години апсолутно фалеше тоа, значи, едноставно немаш доволно телевизиски проекти, немаш доволно телевизиски простор или медиуми кои што на некој начин ќе класифицираат што е тоа што е квалитетно, што е тоа што не е квалитетно. И тука некако се губи целата ориентација можеби на публиката, бидејќи да, окей, публиката секој си го има последниот збор, но сепак некои работи едноставно мора да пројдат низ одреден филтер, односно низ музички уредници, зборам на уредници кои што си ја знаат својата работа, нели, кои што се етаблирани во таа област, за да може да кажат дека ова е добро и зошто е тоа добро. Знаете, кај нас изминативе години скоро да не постои музички критичар кој што... Мислам, јас сериозно би сакал да слушнам добра музичка критика за тоа што го правам, за моето дело, без разлика, не знам, за начинот на пеење, за продукцијата која што е создадена во последната песна, за мелодиската линија, за склопеноста на аранжманот, за начинот на кој што е изрежиран на спотот, за начинот на кој што е сниман. Значи, има тука многу детали кои што едноставно можеби обичниот народ и не ги перцепира на тој начин, а според мене сепак потребно да има квалитетен кадар, квалитетен човек, критичар, кој што сето тоа ќе го посочи и ќе им го презентира на публиката, кој што на некој начин, да речем, ќе ги поттикне сите вредности на малку повисоко ниво. Да, критиката почесто се случува во театарската уметност, отколку Па дури и таму, да. Па дури и таму недостасува, можеби. Сегде недостасува. И кога станува збор, кога ќе споменам критика, значи не мислам на критика во однос на тоа дека секогаш треба да се критикува што е лошо. И позитивна. Напротив, дури тоа што е лошо, да, меѓутоа тоа треба да биде изнесено на начин како да го подобриме. Мислам, на тој начин сите меѓусебно се подобруваме и се обидуваме да она што го работиме, нели, станеме подобри. Бидејќи секоја критика која што е добронамерна апсолутно влијае на следниот продукт. И јасно е дека и медиумите и ние, изведувачите, сите кои што сме во овој бизнис, Едноставно е потребно да меѓу себе соработуваме и сите тие критики, без разлика, нели, во која насока идат, би требало да ни значат подобрување, а со самото тоа и поквалитетна програма, односно поквалитетни песни во мојот случај за публиката. Кога не се занимаваш со музиката, си во воената болница. Каква е поврзаноста со медицината? Да, или нема веќе поскоро време почесто ми го поставуваат тоа прашање, најверојатно заради тоа што знаат дека веќе сум дел од 8 септември, всушност. 8 септември веќе, да, не е воена болница. Спонтано, значи, верувајте, сосема спонтано, дури можеби во период кога, како што напоменав, барав малку да се тргнам од музиката, во однос на естрадата, значи, ја никогаш апсолутно не се повлеков од музиката, значи, работам на нови песни, имам настапи со кои што, да речем, тој мој музички, односно таа моја љубов кон музиката си ја исполнувам. Меѓутоа, се случи да еден период едноставно не сакав по секоја цена да ме има на музиката и по секоја цена да настапувам било каде, а со самото тоа значи ограничување на финансиските ресурси. Така да, едноставно морав да пронајдам дело во кое што, ајде да речем, условно дека се пронаоѓам или нешто што можам да го работам и нешто во кое што можам да се дадам, а тоа беше да, ете, болницата 8 септември, каде што работам како дел од тимот за акредитација и стандардизација. Според мене една благородна работа, каде што, ете, се обидуваме да го зголемиме квалитетот на здравството конкретно во нашата болница на високо ниво. Што повеќе те исполнува, кога си во воената болница или кога тука нема. Кога снимаш некоја песна? Тука нема прашање, нема дилема. Се разбира дека музиката е мојата прва љубов и така и ќе остане. Значи, ете, периодов сѐ уште сум во септември, но не знам каде ќе ме води животот во иднина. Музиката е твојата прва љубов, а што е со љубовта? Љубовта ја има, но, ете, не е идеален периодот можеби за да им презентирам нешто на јавноста конкретно. Ќе избегаш ли од горештиниве од Скопје? Планираш ли некаде да отидеш на одмор? Во месец јуни успеав да искористам дел од стариот одмор и малку да го искористам и за работа на својата промоција на Sunshine. А вториот дел од одморот да го користам веќе во август и токму деновиве веќе се договараме со друштвото каде ќе избегаме од горештиниве. Така да јули некако ќе ми помине работно, односно ќе морам да се адаптирам на климата во Скопје, ама затоа, ете, секој викенд го користам да избегаме можеби на Водно или пак на некоја од блиските околни планини, каде што ќе можеме ем да спортуваме, нели, ем да се грижиме за нашиот здрав живот, а од друга страна и да избегаме од горештините. Значи, не знам, претпоставувам дека можно да биде негде до Грција или негде во јужниот дел од Балканов, меѓутоа ќе видиме. Август. Ти посакувам убав одмор и ти благодарам што ја прифати поканата да гостуваш. Ти благодарам и на тебе за убавото интервју. Се надам дека и гледачите уживаа во интервјуто. Секако дека ужива. Јас се надевам дека песната Sunshine на Даниел Дан и Марга Сол ќе биде вистински хит ова лето. Ви благодарам што не гледавте и ви посакувам пријатен ден.